Стојчевска Елена и прашува кои суплементи да ги внесувам како веган и преку која храна да внесувам доволно протеин. Елена, мислам дека имам одговарано на нешто слично вакво и она што за веганите е дефицитарно најчесто, доколку можеби не се нурнале да пребаруваат и да се едуцираат доволно, макар што верувам дека секој веган и човек кој што одлучува да оди на оваков начин на исхрана, прво се запознава со целиот процес и се запознава со тоа што значи веганството, но во секој случај, она што јас би ти го кажал и кој што го кажува секој човек во оваа област, е да повнимаваш со B12, затоа што исклучувањето на животинската храна значи дека нема да внесуваш доволно B12. И втора работа, доколку ме прашуваш за протеинот, има многу начини како да внесуваш протеин од растително потекло. Она што е важно да запазиш за да ги внесуваш сите есенцијални аминокиселини е да правиш комбинации од различни растителни продукти. Тоа значи, ако за ручек можеби не значи, туку ќе немаш месо во иднина или риба, гледај да комбинираш три до четири различни растителни продукти од типот ќе јадам ориз, ќе јадам грав, ќе јадам можеби просо и на тој начин ќе запазам да внесам доволно аминокиселини, да ги запазам сите состојки. Но Google ти е тука многу повеќе за тоа да правиш веганска исхрана, најдобро е таму да се обратиш.